И деветто оделенците од основното училиште Кирил и Методи се пред сериозен предизвик, како впрочем и сите деветто оделенци во државата во моментов да донесат одлука што сакаат да учат во средно. Улога во целата оваа приказна имаме и ние родителите, но докаде границата и во кој сегмент ние можеме да им помогнеме и да ги насочиме нашите деца. Ова е тема која што ја отвараме со психологот Марија Конеска, гостенка во Македонија наутро. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и добро ве најде. Секој родител го сака најдоброто, Марија, за своето дете и веројатно затоа сметаме дека треба да имаме голем удел во носењето на одлуката каде во средно. Но докаде е границата и докаде ние како родители имаме право? Така, прво да напоменаме дека одлуката за средно е една сериозна животна одлука кои децата треба да ја донесат на 14 годишна возраст, за која ниту на децата, ниту на родителите не им е се едно, секако, затоа што сепак се работи за една одлука која понатаму ќе им го определи патот каде кариерно ќе се насочат учениците, односно каде ќе се одлучат да работат во иднина во својот живот. Моментот со границата е момент каде што треба да разбереме како родители дека ние сме во секој случај најбитната поддршка за нашите деца. Од една страна, од друга страна, многу е важно да напоменеме дека како родители многу пати таа граница преминуваме со оглед на тоа што мислиме нели секако добро за нашето дете, но од друга страна пак може би и својата проекција пренесуваме на нашите деца. Таа граница всушност е многу тенка, не се забележуваме како родители колку ние влегуваме во таа одлука, колку ние влијаеме или колку ние ги предумислуваме нашите деца во одлуката каде понатаму да се запишат. Така да таа граница треба да се следи уште од најмала возраст, односно од моментот кога ние нашето дете треба да го следиме во неговите интереси, вредности, желби и во што всушност се радува додека го работи и што е она што сака да го прави, уште од најмала возраст. Самиот тој тек на следење на нашето дете ќе ни даде нас удел во тој момент кога треба да се ограничиме во одлуката каде средно, затоа што многу е важно да го прашаме нашето дете што сака, од една страна, од друга страна, детето е во возраст кога и не така добро може да одлучи свесно и само. И сите овие аспекти сакам да ги разработиме. Како првично да му помогнеме на детето да донесе одлука која не му ке му одговара, а не нам како родители? Така, детето на 14 години, всушност денес, особено денешниве деца, денешниве генерации, не така добро знаат каде сака да се запишат, не размислуваат и доволно свесно што е битно, што не е битно, каде е добро, каде не е добро. Мислам дека повеќето деца се наоѓаат на еден крстопат, каде што и бараат помош и од стручни лица, и од наставниците, од училиштата, од кариерни советници и центри, и исто така бараат помош и од своите родители, од една страна. Од друга страна, пак врсниците влијат во тој случај. Моментот е колку родителот ќе го наметне своето мислење на детето пред желбата, односно пред амбицијата на неговото дете. Секако наметнуваме, сметајќи дека добро правиме на нашето дете, но многу е важно да се запрашаме што го интересира детето, што сака детето и да се седне и да се разговара почесто со нашето дете во однос на таа одлука за средно. Го споменавте врсничкиот притисок и тој знае да биде сериозен предизвик. Како детето да се изолира од притисокот на средината на своите пријатели и каде тие ќе се запишат? Споменав и предходно, разговорот со родителот е многу важен. Подолго време пред запишувањето, многу е важно да посетуваат училишта, да ги видат средините, каде се учи, како се учи, што ќе добијат од тоа средно училиште, заедно со родителот, а потоа да се седне и да се разговара што е оно што детето всушност го интересира, го сака и понатаму нели секако ќе му донесе на самото дете придонес во неговата иднина. Бидејќи сепак средно е една, како да кажам,
пат преку кој се одлучуваме каде понатаму ќе работиме и каде на факултет. Може да одлуката да дојде и подоцна, не мора да дојде на 14 години, затоа што децата се уште не се доволно зрели за да може да ја донесете на таква одлука каде сакаат да. Во тој контекст им правиме ли преголем притисок на децата на оваа возраст? Да, им правиме преголем притисок. Притисок е самиот момент да одлучи детето. А од друга страна, притисок сме ние родителите, каде што му кажуваме ова е добро, ова не е добро, таму треба да одиш, ваму не треба да одиш, ова треба, она не треба. И детето се наоѓа во една конфузија, каде што всушност не знае ни што сака. Се уште си ја нема разграничено таа желба и тој интерес, каде треба, што треба да биде во иднина, затоа што сепак е многу важно да одлучи сега. Од една страна, друга страна, родителот е прави уште поголем притисок, ова е важно, ова не е важно, ваму треба, ваму не чини, ваму чини. И дефинитивно има голем притисок, каде што не може само да одлучи. Важна е поддршката на родителот, но многу е важно родителот да направи една дистанца помеѓу својата желба, онаму каде што родителот ќе се забележи дека наметнува нешто кое на детето нема да му годи во иднина и детето не се чувствува удобно во таа средина, во таа одлука, во тој интерес за средно и тука да запре и да седне да прави подолги разговори со своето дете колку детето е заинтересирано. Пример за хемиско, пример за наука, гимназија, не знам, дизайн и така натаму. Многу е важно да се праша детето, но и да се следи, како што кажав, претходно да се следи каде е интересот на детето. Во однос на врсничкото влијание, треба постојано да се разговара со детето, детето да гради свој личен став. Личниот став се гради од најмали нозе. Ако ние сме го изградиле тој личен став кај детето, од најмали нозе, односно го градиме, се уште нели не е изграден на толку мала возраст, детето како лично веќе се гради на некаде 18-20 години, детето ќе застане само на своји нозе, ќе седне да ги слушне и родителите, ќе седне да ги слушне наставниците и врсниците, сите ќе седне да ги слушне и ќе седне да донесе соодветна одлука самостојно врз основа на неговите интереси и амбиции. Разни дебати се водат за тоа дали е оваа возраст соодветната за да се кариерно насочи детето или може би има простори во текот на средното образование, да речеме ако е гимназија, да се размислува што понатаму, тие 4 години. Меѓутоа, други велат дека кариерното насочување е многу важно од мали нозе. И сега што е тука паметно? Да им оставиме простор на децата, па дури да погрешат, или да ги насочуваме од мали нозе кариерно? Многу дилеми има во однос на ова тематика. Знаете како, детето се гради, неговиот мозок се уште се гради во идните години. На 14 години некои деца кои се посозреани знаат што сакаат во животот и насочени се веќе на тоа од најмала возраст, но некои не се воопшто насочени на ништо, не знаат што сакаат, нивните родители не седнале да разговараат со нив и да бидат покрај нив и нивните интереси и да ги развиваат, како што кажавте. Кариерниот развој треба да почне од најмали нозе, токму од оној момент кога ние почнуваме да ги следиме интересите на детето, вредностите на детето, што е она што го носи и во кое се радува нели додека го работи и сето тоа да го поттикнуваме и развиваме постепено низ годините. Така да се создаде една поголема амбиција кај детето веќе на 14 години да е свесно, бидејќи веќе спознало на тој пат како моди, што се случува, каков е тој тек, на пример во музиката веќе од најмала возраст кога се насочуваат, знаат каде треба да одат тие деца, каде е нивната амбиција и веќе се насочени. Но од друга страна има многу деца, особено денес, кои навистина не се занимават со ништо, не се откриени што сакаат, или пак интересот го гледат само во она што прави околината и врсниците. Така да во тој случај, во тој сегмент различно е кај децата. Може подоцна многу деца во средно се одлучуваат за нешто сосема друго, пронаоѓајќи се во текот на годините и нели созревајќи, дека всушност нешто друго треба да бидат во својот живот и да се пренасочат. Најтешко е родителот да се согласи да му дозволи на детето да погреши.
И сега тука се поставува прашањето. Треба ли да им дозволиме да ја донесат одлуката по секоја цена, дури и да е штетна за нив? Дури и да не е вистинскиот избор за образование? Знаете, да, добро е да се учи низ грешки, нели, падни стани, така знаеме како утре да станеме, нели, да се изградиме како личности, но многу е важно да видиме до каде тие грешки можат да не доведат и колку можат да ги повредат понатаму нашите деца. Одлуката за средно е сериозна одлука, но за факултет е уште посериозна. Имаме еден временски период од 4 години, каде што се уште се спознава нашите деца и може би е добро да ги оставиме, но во зависност од тоа каде ќе ги запишеме. Ако ги запишеме во некое стручно училиште понатаму, ако се насочи, не знам, на македонски, да оди ќе нема добри шанси за упис. И тоа е веќе грешка. Затоа е важно долги разговори да се прават, па макар и да биде во иднина да се смета дека е грешка, одлуката да не е само на родителот, туку се седнало, се разговарало долго, се донела одредена одлука во одреден период, но подоцна се сметало дека тоа, та одлука не е доволно добра. Какви се искуствата во училиштето во кое што вие работите? Има ли деца кои едноставно не се за спорт, едноставно се залутани тука? Колку тоа влијае во градењето на личноста? Кај нас не се случува тоа, бидејќи кај нас однапред се избира талентите и сите тие веќе се занимаваат со спорт и веќе се определени за спорт предходно. Многу ретки се тие случаи каде што нешто друго сакале, а се запишале тука. Или родителите ги потикнувале да се запишат тука. Имало случај, не дека немало, сепак 10 години сум во училиштето, и имало случај каде што родителот го видел големиот потенцијал, бидејќи постојано тренирало детето и навистина било добро, но детето има некој друг интерес, се радува на нешто друго или сака да се насочи на наука, било многу добро во одреден предмет во училиште, на што сака во иднина да се насочи. Но ако родителот е спортист, обавезно го насочува на спортот. За подоцна да се случи, некога да е втора, трета година, детето се откаже од спортот и само да го заврши училиштето. Стварно, доаѓаме до такви моменти во едно такво училиште, во спортска академија, да се откаже ученик од спортот некаде во крајните години. Но тоа е многу редок случај кај нас. Како да ги научиме за крај, Марија, да преземаат одговорност за своите одлуки? Бидејќи не е едноставна одлуката за изборна професија. Така, од најмали нозе, пак ја кажам, дека се учи преземањето на одговорност. Одговорност се учи уште од предшколска возраст. Во домашните обврски, кога ги учиме нашите деца, нели, да преземаат одговорност за своите постапки низ домот. Оно што го преземаат во домот, подоцна, нели, постапките и одлуките кои ги преземаат со своите врсници во училиште. Дека сето тоа си носи последици врз самите нив како личности, но и со нашиот пример, како ние носиме одлуки, колку седнуваме и разговараме во домот, колку ние, односно ние како родители, на каков начин се однесуваме кога донесуваме одлуки. Со тоа ги учиме на одредена одговорност, како во иднина они треба да седнат, да размислат, да ја донесат одлуката, но да знаат дека во иднина таа одлука ќе им влијае на нивниот живот понатаму и на нивните постапки понатаму во живот. Се надавам дека низ разговорот во одредена мера им олеснивме и на родителите, и на деветоделинците кои што не гледаат во моментов, бидејќи не е едноставна одлуката и овој период е и емотивен, но и со многу стрес пропратен. Така, да, сепак е притисок и за родителите, и за децата. Нас не стану уште една година со нашата керка, но ние од пет оделение веќе. Што сака сега таа? Знаете, а што сакате вие? И јас се фатив по една таква замка, каде што гледаме, особено во таква замка се наоѓаме онаму каде што детето го бива во повеќе работи. Добра.
одлична е, учи, има многу интереси, се прави и многу родители се наоѓаат во еден таков момент. Дали е во ред да го запишеме гимназија, дали е во ред да бараме некоје, не знам какво училиште, или е во ред да го оставиме и само да одлучи детето. Детето застанува, не знае само каде да оди. И тоа е најголемиот проблем. Иако знае што го радува. Па не знае што да оди. А времето е кусо и мора да се донесе одлуката. И мора да се донесе. Затоа велам најмала возраст, затоа и напоминувам каде се наоѓам јас во една дилема и јас како родител и мојата ќерка, ние од пет одделение си гледаме средни училишта, си одиме, си експериментираме, се прашуваме, правиме анализи, па кои вредности, интереси, па што ја радува. И доаѓаме до момент, сега на крајот од осмо, сето оно што три години го велиме дека го сакаме, сега не одеднаш... го сакаме? Не знам дали го сакаме. Не знам, може би нешто друго. Така да, да, е дилема, е притисок, но разговорите се многу важни, постојано да се разговара со детето и да не донесеме ние лично одлука на место детето, затоа што подоцна детето ќе се чувствува дека не донело само одлука и дека ние сме биле тие кои сме ги убедиле во нешто што во иднина нема да го сака. Благодарам, Марија, за гостувањето во Македонија. Благодарам и на вас.